или видео анализи за денешните два надпревари од светското првенство. Осмина финална рунда, ден недела, 1 јули, време за одмор, меѓутоа време и за светско првенство. Сигурен сум дека сите од вас што гледате ова видео денес ќе видите покрај малите екрани за време на надпреварите од 16 часот Шпанија, Русија и од 20 часот Хрватска, Данска. Сега, откако синоќ имавме, односно најавивме два неизвестни надпревари, во тие надпревари што се одигра вчера, први од осмина финалната рунда, денеска веќе имаме два изразити фаворити. Меѓутоа, прашањето е дали изразитите фаворити ќе имаат лесна задача. Јас тврдам дека нема да имаат лесна задача, особено во првиот надпревар Шпанија против Русија. Се постава прашање дали Русија ќе може да се врати после оној дебакл што го доживеа против Уругвај. Меѓутоа, јас верувам дека ќе може, затоа што во нив никој не веруваше и пред светското првенство. Јас лично бев скептичен во руската репрезентација, не очекував дека ќе помине во следната фаза. Египет беше мој фаворит во таа група, меѓутоа ете ги, русите се во осмина финалето, дуел против Шпанија. Шпанија искрено не одигра убедливо на светско првенство, едва славеше против Иран со 1-0, против Португалија беше 3-3, одигра подобар меч од португалците, меѓутоа примија 3 гола, а примија 2 голи од Мароко во тој последен надпревар. Сега Русија славеше убедливо на првите два надпревари, постигна 8 гола против Египет и Саудиска Арабија, прими само 1, меѓутоа прими 3 гола од Уругвај во последниот меч. Искрено, нивниот селектор ротираше малце со составот на тој надпревар со Уругвај, меѓутоа се повторно се враќаат сите нивни првотимци, како да одигра без желба, без жар. Не знам зашто беше тоа така. Меѓутоа еве, сега играат со Шпанија и ја очекувам победа на Шпанија, меѓутоа очекувам еден тврд надпревар. Нивната историја покажува дека, например, минатата година во ноември месец Русија и Шпанија одигра пријателски надпревар, заврши 3-3, составите беа речиси идентични како и овие два состави, и покрај тоа што очекувам тврд надпревар, мислам дека русите ќе играат подефанзивно, Шпанија ќе напаѓа, меѓутоа Шпанија покажа дека е ранлива во одбраната, прими 5 гола во групната фаза. Никој не очекуваше дека ќе прими толку голови, особено два од Мароко кој што беше отпишан во тоа последно коло, и затоа очекувам дека Русија ќе постигне барем еден гол. Затоа играм официјално типот на кладење.мк, мојот тип е гол-гол, меѓутоа за похрабрите може да види кеци гол-гол. Ја мислам дека ќе тепа Шпанија некој 2-1, 3-1 можеби. Одиме па натаму со тој втор надпревар Хрватска, Данска во вечерниот термин од 20 часот. Ќе игра на Нижни Новгород стадионот во истоимениот град Нижни Новгород. Хрватска е фаворит на овој надпревар, одигра стварно неверојатно добро на првите три надпревари, славеше на 3 меча. Предноста на Хрватска на овој меч ќе види тоа што нивните фудбалери се и како одморени за овој надпревар, затоа што на последниот надпревар против Исланд Хрватска играше со вториот состав и повторно славеше победа од 2:1, пред тоа славеше 3-0 против Аргентина, сите го знаеме тој меч, таа победа на Хрватска, меѓутоа славеше и 2-0 против Нигерија. За разлика од данците, кои што немаат пораз, меѓутоа имаат само една победа против Перу и две ремија, 1-1 со Австралија и 0-0 со Франција во тој еден од најдосадните надпревари на ова светско првенство. Мислам дека предноста на Хрватска, имаат поквалитетен среден ред. Ако продолжат вака, хрватите ќе одат многу далеко на ова светско првенство. Очекувам чиста единица. Добар коефициент 1,80 до 1,90 се движи коефициентот во зависност од обложувалниците каде што ќе решите да се обложувате. Меѓутоа мислам дека коефициент кој што не сме да се пропушти. Не знам зашто е толку висок коефициентот за Хрватска, особено што Данска не покажа ништо на ова светско првенство, го имаат само Ериксен и многу зависат од него. Ако хрватите го затворат него, мислам дека ќе има многу лесна задача да поминат во следната рунда. Значи, денешните наши типови се Шпанија, Русија, кец и гол-гол или гол-гол само, и Хрватска, Данска, единица. Добри коефициенти и мислам дека ќе бидеме успешни. Со ново видео, дечки, се гледаме во текот на утрешниот ден и двата нови надпревари од осмина финалната рунда. Поздрав!